и посакувам добро дојде на премиерот, поготово денеска со новата одлука која што ние како компанија увозници на тестенини 30 години ја чекаме да се тргнат царинските давачки на еден основен прерамен производ. Тоа за нас како компанија, кој што е во склоп на сите мерки кои што владата во овие кризни години од пандемијата па и последната година војната криза во која што имаше влијание и во бизнисот и во целокупно живење драстично се изрази во зголемување на цените. Ние цело време се обидовме и ќе се обидеме да бидеме во склоп на политиките на владата, на одлуките на владата, за да ги хармонизираме цените, да придонесеме во подобрување или полесно да го помине населението овој терес што се случува во рамките на можноста нормално. Што се однесува до одлуката на владата за лимитирање на цените на тестенините, ние веќе и така сме работеле со испод одредена маржа на владата од претходната одлука. Сега веќе сме уште под термините што ги одредува одлуката на владата, ќе постапиме со едни 15% намалување на цената на тестенините од дуру брашно кој што ние сме увозници, да ги лиферирам, без обзир дали таа може би во почеток ќе има и некои не рефлектира некоја мала загуба, али ние ќе се придржуваме во тие термини и ќе настапуваме со тие цени.